Патриота нела како протестираме заради неисплатени плати, придонеси и доста други давачки кршења на закон во МЗ Телјарница. Идевме, протестиравме пред фирма, почнавме, нема од работодавците никаков ефект, нити одговор. Почнавме да пријавуваме по сите инспекции. Идевме секаде, пријавивме Управа за јавни приходи, Министерство за труд и социјала, трудовија инспекција, јавен обвинител, во финансиска полиција. Немаме никаков одговор дали преземале нешто и што таму се дешава. Бараме од институциите да се ангажираат, да одат да испитаат дали како таму се работело, дали законски, дали незаконски, ништо друго не бараме од државата. Пошто немаме никаков одговор, сега идеме пред собрание, пред влада, од владата бараме. Имаме доставено барање за средба со председателот на собрание, со премиерот. Пошто од овие институции на понизок ранг, до сега нема ефект. Дали добивте некаков одговор од како почнавте да протестирате до сега? Одговор имаме од кабинетот на премиерот, дека е преземено, дека сите институции се на терен, работат инспектори, ама ефект до сега уште нема. Планирате да преземете некои порадикални чекори, доколку се уште нема одговор се разбира? Секако дека планираме, оставаме, ова е секако мирен протест, како што гледате, оставаме на институциите, тоа е нивна должност и сами да го средат, без наше барање, да се вршат контрола по сите фирми. Кај нас се работи незаконски, куп работи незаконски, се работат со години, никој не преземал ништо, додека не преземат и сега ништо, после нашите пријави, ние мора да идеме до крај и по радикални мерки и се што ќе треба понатака.